Сдруженијето на пензионери на Кочани информира дека сите оние пензионери кои во регуларниот рок уплатиле дрва, истите ќе ги добијат во најкус временски рок. За ангажманот околу набавката на огревното дрво, председателот Ѓорги Серафимов во изјава за телевизија Кочани истакнува: Снабдувањето со огревни дрва за пензионерите на ЗП Кочани оваа година се извршува преко јавното претпријатие Македонски шуми од Скопје, односно преко неговите подужници Равна река од Пехчево и Осогово од Кочани. И тоа на вкупна количина од 7866 метра просторни. Одма да ви кажемо ти за разлика од лани беа 6500 метра просторни, оваа година са 7866, или вкупно бидејќи имаме ограничено да секоја пензионерска фамилија може да земе по 6 метра просторни. Ова година за Кочани се обврза на многу голем број на пензионери да обезбеде дрва, и тоа на 1311 пензионерски фамилии. На прашањето каква е динамиката на испорака на огревното дрво и заклучно со вчерашниот ден колкумина од пензионерите добиле дрва, Серафимов со одговор: Слободно може да кажам да заклучно со 20 овој месец донесени се дрва на 1204 пензионерски фамилии, остануваат 107 пензионерски фамилии што треба да добијат дрва, кои што како и другите имат ги редовно уплатено. Слободен сум да кажам да единствена причина што до сега не беа донесени, према динамиката што ја потпишавме во јануар со Македонски шуми, прва причина е што имаше неусогласена политика од дирекцијата на Македонски шуми за распишување на тендерите за пренос на огревните дрва, а втора, уште така присутна голема причина е дождовите, односно врличите што беа присутни поготово во втората половина на месец септемвр и продолжават и у месец октомвр. Ние ги пратиме состојбите со овие две подружници, ние сме срекни за овај тежок проблем што имаме две одлично организирани шумарски подружници у склопу на Македонски шуми, тоа е од Равна река Пехчево и Осово Кочани, што меѓу себе имат одлична координација, што не са донесени дрва, во главно остануваат во зоната на каде што треба да носат дрва од Осогово Кочани, тоа е Ударничка, тоа е Осоговска, тоа е Охридска и некои улички тука у близина на тие. Ги замолувам сите пензионери или пензионерки кои што чекат и кои се у овој број да бидат сигурни оти огревни дрва ќе бидат донесени, бидејќи огревни дрва доволно исечени и припремани во Осогово и во Равна река има у Печеско. У питање е само да се поправи времето, за да можат овие транспортни средства кои што се со големи капацитети носат од 18 до 24 метра товарат у една тура, за да може да идат и без проблеми да ги донесат дрвата до секој што ги има уплатено. Инаку евидентен е податокот дека остануваат уште неколку проценти од уплатите на дрва да бидат испорачани. Шпекулациите од типот дека ќе се зголеми цената и дека нема да бидат донесени дрвата на пензионерите кои се шират во јавноста, паѓаат во вода. Со подобрувањето на временските услови и испораката на дрва на преостанатите 107 пензионери ќе биде реализирана.